Денес активноста е во склоп на проектот кој ни е почнат, нов настан, Почитувај не, во кој се вклучени активности од училиштата од разни националности, а денес е и оваа група ученици кои се со посебни потреби, да не бидат маргинализирани, ги вклучиме во овој проект, во истите активности кои пред извесно време беа тука гости учениците од двете училишта, од медицинското и од гимназија. Значи, тие ќе работат исто така, овај, цртежи кои му ги припремија нашите колеги. Денес има и програма исто така по посета на лапидариумот, мала посета на археолошката поставка, а исто така му организиравме по желба нивна и забава така мала со храна, со мала закуска и музика да слушаат по нивна желба. Што е целта на проект, како се вика? Целиот проект е нов настан, Почитувај не, значи сакаме да ги вклучиме сите ученици од сите националности, и полека, полека тоа го остваруваме и децава денеска кои ни се гости, кои со посебни потреби, да земат учество, да не се почувствуваат дека се маргинализирани. Ние овој проект го имаме замислено да биде долгорочен, секоја година да понатаму да го, овај, практикуваме, што значи дека желбата ни е интенција наша и од Министерството за култура, сите ученици, колку што може се повеќе и повеќе ние да ги вклучуваме со запознавање на нашето културно богатство преку овие активности. Имаме посета на сите наши поставки, да ги запознаваме со материјалите, со предметите кои се изложени во нашите поставки, ваков тип на активности, посети на, овај, на археолошките локалитети и така натаму. Проектот е подолгорочен. Ние имаме вклучено повеќе ученици од повеќе целни групи. До сега беа вклучени од повеќе националности. Сега се вклучени и овие маргинализирани групи кои што не треба да бидат маргинализирани, тоа се децата со посебни потреби, нормално. Оваа целна група е од Основното училиште Климент Охридски, посебните паралелки, цртаат народни везови, дел од народните елементи. А кога ги прашавме што сакаат, рекоа храна и музика и на тоа внимававме, значи мора да се бидат децата и слободни и задоволни. Во наредниот период ќе ги вклучиме учениците од Долненска општина, Лажани, Десово. Во план сме да ги вклучиме и националностите од турската националност, значи во Канатларци. Сето завршува на денот на музеите со отварање на лапидариумот и проектот тука завршува. Ќе имаме и уште една активност во иднина, ќе ви ја кажеме, која што ќе биде вклучена кога ќе ја реализираме, значи. Целта е мултикултурна соработка, значи на сите ученици да се зачува националното богатство, да се запознае, да се разменат искуствата, почитување, внимание на различности. Тоа е целта на овој проект што ни е доделен од Министерството.